se napravi maraton, tako. I pošto ima 50-ina plivači, si rekao, pokraj to što pliva tije disciplini vo plivački otpor, 100 krav, 200, 400, 1500, 100 grbno, 100 prsno, 200 prsno, 100 delfin, 200 delfin, štafeti tije raboti, i jedan den si vikam, daj o, da isplivete ovije od nešto daleku. I gdje odneso jedan den vo Kaneo, kaj še ona stenata nadvor. Od tuka se prlije i dojde v Ohrid. I nekoj, ne mi tekvi se, koji beše pobednik, posle si vikam, ova malo je, daj nešto podaleko, je šo podaleko, im podaleko Gorica, Gorica Ohrid. To 2,5 km je. Gorica Ohrid je 2,5 km. Ako još pravo, je 2 km. Ама ако еш од Горица кај стената Канео и после вамо према Трските па натре, тоа е 2,5 км. И тоа се пливаше неколку години, то тие 2,5 км, ево овде ка се сите тие трки што се плива, овде се сите луѓе што плива со нивни припадност од кој клуб се, кое време, све оде во книгава има, тоа е прекрасна историска книга. Тука е и керка ми, сега видов кај шо вртев, и та пливаше и син ми. И сега, нормално, си викам ова, мало е, дај нешо подалеку, и еден ден ги однесов тие пливачите во Пештани, и испливаа Пештани и Охрид. Испливаа, покажаа некои резултати, и тие ги имат повде. И после то, си викам, нема сеја друго шо, ќе се плива Свети Наум Охрид, па шо сакат некаје. И првата година Свети Наум Охрид директно се пливаше, то беше 1962 година. 63-та не се пливаше, зашто пливачите дојдоа во Охрид да пливат, ама се случи земјотресот во Скопје и така не се одржа 63-та Охридскиот пливачки маратон. Пливачите си заминаа без да пливат. Во тие пливањата што пливаја, најдобар во то време беше Абу Хейр.